Тоа како перцепција во јавноста дека СДСМ ја заштитува, што јас не мислам во тоа, не верувам во тоа, ДУИ. Тоа е притисокот што од некои групации, индивидуа, политички партии ја наметнуваат на тој начин отпорот према нашата партија. Добро, ама има една работа, само, да, повелете. Министрите не се само избрани. И факт е, ова е коалициона влада. ВМРО-ДПМНЕ има малку повеќе одговорност за тие свои министри. Но не заборавајте, пратениците на ДУИ гласаат за тој министер за внатрешни работи, еве, месец дена можеа до сега една интерпелација да направат. Тие министри гласаат за министерот за финансии, кој до вчера не убедуваше дека буџетот е супер, ни признава дека буџетот е надуен. И да не редам понатаму. Значи, јас сваќам дека на ДУИ му е најизгодно да глуми ни риба ни девојка. Меѓутоа, Не, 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 не. Мандатот на оваа влада е мандат поддржан од мнозинството на ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ. Ако сакав, ама мислам дека тоа денеска не е местото, самата министерка за внатрешни работи, како вели, и ДУИ ги прават салата, како што ние СДСМ ги правиме салата. Ама сакам да кажам дека тој тип на систем, кој не се создаде преку ноќ, ама е сега тука зацементиран, тој мора да се менува. Министрите уз пат треба да ги променат. Сега јас зборам тоа што го знам. Јас не можам да извлечам аргументи од тоа што вие го знаете. Тој е централниот аргумент. Само еден момент, господине Џафери. Ако не знаете доволно, нели, зашто свикувате вореден собир на ДУИ врз основа на